Вътре се подготовките за овогодишното издание на интернационалниот фестивал на карикатури и афоризам PNF 2015, чија тема на отворениот јавен конкурс годинава е «Внимавај човек». Конкурсот е отворен до 12 мај, а жирирањето на пристигнатите творби жири комисијата ќе го врши до 15 мај. Фестивалот ќе се одржи како дел од активностите за одбележување на 24 мај, патронот на градот Делчево и денот на македонските просветители. Планираме негде жирирањето да е околу 15 мај, а фестивалот некаде ќе биде за патронот на Делчево Кирил 24 мај, со тоа што може би ќе има поместување од ден и два понапред на фестивалот, зависи како ќе се погодат работите околу сите свечености што се по повод 24 мај. Инаку интересот за фестивалот од ден на ден расте, а веќе се познати и дел од номинираните за животно дело. Организаторите очекуваат како се приближува и последниот рок за пријавување, така и бројот на пристигнати творби да биде во поголем обем. Номинациите ги прават претходните добитници за наградата за животно дело. Еден од номинираните, нашиот познат карикатурист Блаже Докуле, со оглед на тоа дека сите обично чекаме 5 до 12 да ги пратиме материјалите, очекуваме најмногу навал на најмногу материјали да ни пристигнат последните денови, но веќе имаме пристигнато од скоро од сите меридијани. Зборувам за карикатури. Исто така годинава очекувам да постигнеме еден своевиден рекорд со пристигнати афоризми за овој фестивал. И мислам дека ќе биде рекордно, ќе имаме рекордно материјали за овој фестивал PNS 2015 година. Како најава за овогодишното издание на Интернационалниот фестивал на карикатури и афоризам PNS 2015, а во чест на денешниот празник на трудот 1 мај, делчевскиот афористичар Миле Георгиевски за публиката ги одбра следниве афоризми. 1 мај го слават некои нехумани луѓе. Во контенерите немаше ни скара, ниту пиво. Овој 1 мај ми помина без скара и пиво. Не можев да најдам двајца жиранти. И за овој 1 мај меѓу работниците владееше разногласие. На сите исто не им кркореа цревата.